Па денеска, значи, граѓаните на нашата општина имаат можда да се изјаснат, да го дават својот глас, кој ќе владе наредните 4 години со општина Гостива. Секако гласањето е право, но и обврска на самите граѓани. Земат обврска за тоа што ќе се случи наредните 4 години. Да се надеваме дека денешниот ден ќе биде мирен, демократски, граѓаните ќе се изјаснат така како што подобро мислат. И сите ние како општина, како граѓани на општина Гостиво ќе покажеме капацитет и демократски вредности дека можеме да се соочиме со вакви демократски предизвици како што се локалните избори.